Што се однесува до функционалноста на латката, за жал, тоа е уште едно системско решение, кое што повторно зависи од индивидуалниот пристап. Тоа е една работа, бидејќи оставена на секоја институција сама да ја пополнува, но друга работа е што транспарентноста повторно се сваќа како некое наложено, натурено решение. Транспарентноста треба да извира внатре од работењето на институцијата. Секоја институција треба како го прави трошокот веднаш и да го објави. Значи да е транспарентноста да е составен дел од работењето, да не е тоа ајде да објавиме, па ајде да ви ги дадеме информациите. Информациите никој не ги дава, информациите се наши. Значи информациите за трошењето на парите се на оние чии што се парите. Бидејќи се парите на граѓаните, информациите се наши, ги поседуваат институциите и затоа треба да ни ги стават на располагање. Никако да ни ги даваат, бидејќи не се нивни, туку да ги стават на увид за ние да можеме да видиме дали, бидејќи сите дома трошиме исти такви пари, дали се однесувале домакински со нашите пари.